Ale poslej na ta kola! Čekaj, čekaj, še mi ide poslej na ta kola! Neka mi pomogne, nikoj nazad da kukot! Страутна сообраќајка на гостиварската патарина. Лелеци на повредени пропратени со звукот на сирената на брза помош, но за среќа, сите 16 повредени навреме пренесени во гостиварската болница и спасени. Вака, рече си вистинито, изгледаше денешната симулацијска вежба на Министерството за здравство и Светската здравствена организација. Институциите кои што учествува во оваа вежба се покри Обштата болница на Гостивар и Здравствениот дом Гостивар се и МВР, противпожарните служби, потоа ЦУК, Дирекција за заштита и спасување и Црвениот крст на Република Македонија и секако локалната самоуправа. Ова е пета вежба која што правиме заедно со Светската здравствена организација и сакам да потенцирам дека ваквите вежби, симулациски вежби се пред се резултат на двогодишниот се во рамките на двогодишниот договор кој што го има Министерството за здравство подпишано со Светската здравствена организација и се во областта на здравствената безбедност и е доста битно да потенцираме дека со ваквите вежби сакаме да го подобриме степенот на подготвеност при појава, доколку дојде до појава на вакви кризни ситуации и да подготвиме и да подобриме координацијата помеѓу повеќе институции кои што се вклучени во сето ова, бидејќи само така може да се одговори на ваква или слична кризна ситуација. Првичните оценки за вежбата говорат дека гостиварската болница заедно со здравствениот дом реагирале навремено и професионално во пружањето на прва помош. Ова потврдува дека оперативните планови за кризни ситуации што ги имаат болниците функционираат. Ние мораме да се спремиме за вакви кризни состојби. Ние имаме веќе и план и програма направено и за понатаму, за секојаш точно да знаеме како би реагирале на вакви ситуации. Денеска Светската здравствена организација и Министерството за здравство проверуваше подготвеноста на здравствените институции во Гостивар како би реагирале во ова ситуација. По-конкретно, на симулациона вежба во кој што сообраќајна незгода, во кој што има над 16 повредени, почнувајќи од полесни до потешки загружувачки повреди, ние бевме спремни и докажавме дека за вакви ситуации сме и квалитетно спремни, и професионално, и технички. Така што за бргу време ги избринувавме сите 16 мина пациенти, почнувајќи со возилата од првата помош и дочекувањето во обшата болница, односно до ургентниот центар, кај што сите екипи комплетно спремни ги изгрижуваа сите пациенти. Мие, како здравствен дом, бевме први тие што требаше да реагираме на ова симулациона вежба и со ова докажаме дека сме многу спремни и сакам пред вас да им се заблагодарувам на Министерството за здравство и Светската здравствена организација за ова добра организација и нашите екипи во итна медицинска помош докажаа дека се спремни за вакви случаеви. И понатаму Светската здравствена организација ќе ги поддржува ваквите симулативни вежби со цел да се обезбеди нивно континуирано спроведување заради проверка на системите за одговор на кризи. Од почетокот на годинава на гостиварскиот дел од автопатот Гостивар-Тетово, од потегот на наплатната рампа до надвозникот кај Градец, се случиле вкупно 29 сообраќајни незгоди. Една од нив завршила со човечки жртви, две биле со тешки телесни повреди, исто толку со телесни повреди, а кај 24 е причината материјална штета. 8 од незгодите со материјална штета биле предизвикани од кучиња бездомници.